Почитувани, поминаа 100 дена од владеењето на градоначалникот Борис Георгиевски, 100 дена политика и никаква работа за граѓаните. Својата неспособност за менаџирање Борис Георгиевски ја спроведе на дневна политика, а на терен за граѓаните едно големо ништо. Советот на општина Газибаба, во кое мнозинство има ВМРО-ДПМНЕ, го изгласа буџетот на општина Газибаба и граѓаните со право очекуваат конкретна работа и реализација на ветувањата дадени за изборите, а не празни зборови по медиуми. Општина Газибаба не памети во нејзината историја градоначалник од кабинет да дава политички изјави. Граѓаните од 26 населени места очекуваат работа на терен, односно очекуваат реализација на ветувањата со кои им ветуваат дека ќе им донесат живот. Почитувани граѓани, градоначалникот Георгиевски секојдневно манипулира со кажување на лаги. Имено, советниците од ВМРО-ДПМНЕ не се против изградба на фекална канализација за населено место Јурумлери, зашто говори и фактот што тоа е наш проект и веќе почнат со реализација. Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ со коалицијата со загриженост ги следи изјавите на градоначалникот Георгиевски и наместо конкретна јавна расправа, тој се служи со паушални изјави. Советниците од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата во општина Газибаба го повикуваат градоначалникот Борис Георгиевски да организира јавна расправа, каде што ќе присуствуваат советниците од Советот во Газибаба и граѓаните на Јурумлери. Советниците на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата нема да дозволат Советот на општина Газибаба да се претвори во пералница на пари. Секогаш ќе реагираме и укажуваме на сите законски прекршувања и обиди да се спроведат постапки кои се спротивни на закон. Ви благодарам на вниманието.